Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, почитувани другари од раководството на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Тетово, ќе употребам еден народен израз: мувата ви е на капата. Цитирам: „Патот Тетово-Попова Шапка требаше да се асфалтира во должина од 18 километри. Меѓутоа, последниот километар од истиот остана неасфалтиран. Во чиј џеб заврши тој 1 километар?“ Завршен цитат. Другари од ВМРО-ДПМНЕ, минатата недела се асфалтираше последниот километар и со тоа се заврши комплетната реконструкција на патот. Така што средствата наместо во нечиј џеб, како што велите вие, завршија во интерес на граѓаните. На патот од Тетово до Попова Шапка поставивме нов асфалт во должина од 18 километри и 200 метри. Прва реконструкција откако е изграден уште од времето на Тито, а имавте една цела декада. За ваша информација, реконструкцијата беше целосна. Го исчистивме патот по должина, ги саниравме дупките, презедовме безбедносни мерки, па дури на крај го поставивме асфалтот на целиот коловоз. Ширење на лажни вести, деградација и заплашување на младите, бесрамно лажење се вашиот адут и навика уште од времето на бегалецот Груевски, па се до времето на неговиот денешен гавас Мицковски. Разбирливо, ако го занемарите вашиот криминал со автопатите во вашето 10-годишно владеење, имате направено само 7 километри пат, па оттука не знаете како да ги изброите и измерите овие 18.200 метри. Бидете достојни кон граѓаните на Тетово и вашите симпатизери. Потполно е разбирлива вашата паника. Колку и да сакате да ја скриете вистината, не можете. Во име на вистината, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз продолжува со реализација на дадените ветувања. Овој е еден од основните и значајни патишта за нашата општина, бидејќи единствениот пат кој директно поврзува со ски центарот Попова Шапка. Со тоа се дава придонес и на развојот на туризмот, затоа што Попова Шапка е еден од најстарите туристички центри на Балканот. И не само патот. За да еден европски скијачки центар биде комплетен, неговата инфраструктура веќе е поставен шестосет, нешто за кое што вие во вашето децениско плечкосување на нашата држава исто така немавте слух. Градиме по план инфраструктура за сите. Ја приспособуваме целата урбана и рурална инфраструктура да биде во функција на потребите на граѓаните, па и на вас, драги другари и другарки од ВМРО-ДПМНЕ од Тетово. За крај, ве поканувам во недела на 6 октомври, во 10 часот, заеднички да ги извозиме новите 18.200 метри и другарски заедно со граѓаните во една еко акција да ја исчистиме од смет оваа наша природна убавица, со што би се приклучиле на современото европско живеење.